Централен дневник на К1. Добро вечер, почитувани гледачи. Ова се настаните кои го одбележаа денешниот ден. Председателот на Собранието Трајко Велјановски ги распише изборите. Носител во изборната единица број 3 е Илија Димовски. Заев одвеле со порака ќе работиме младите да останат во државата. Се рехабилитираат старите и се градат нови државни патишта. Председателот на Македонското собрание Трајко Велјановски ги распиша предвремените парламентарни избори кои ќе се одржат на 11 декември. Новиот состав на Собранието на Република Македонија, граѓаните со право на глас ќе го избираат на 11 декември. Предвремените парламентарни избори се распишани. Председателот Трајко Велјановски денеска на Пладне го стави својот подпис на решението. Дозволете да ви известам дека во согласност со уставните законските одредби, како председател на Собранието на Република Македонија, го потпишав решението за распишување на предвремените парламентарни избори кои ќе се одржат на 11 декември ова година. Со овој чин, а во согласно со правилата на представничката демократија, мандатот повторно му го враќаме назад на народот, кој впрочем е единствениот, врховен и најлегитимен авторитет да суди, да оценува и да одлучува која политичка опција треба да ја добие честа, но и обврската да ја води нашата држава. Во меѓувреме, Република Македонија ќе влезе во еден сложен период на засилена активност на политичките партии, кој искрено верувам дека ќе помине во една зрела, достоинствена и одмерена атмосфера, чиј врв ќе биде изборите на 11 декември, кога ќе треба во еден празничен изборен дух да бидат избрани народните представници кои ќе го сочинуваат следниот, 9-тиот состав на Македонскиот законодавен дом. Тој потенцира дека во името на останатите колеги пратеници упатува неголема благодарност до граѓаните кои им ја дадоа довербата на парламентарните избори во 2014 година да бидат нивни представници кои треба да работат и да создаваат. Раководството на владеачката партија започна со активности на терен. Средбите со граѓаните и директните контакти се нивен препознатлив начин на работа. Носителот на изборната единица 3 Илија Димовски на средба со граѓаните во Штип, градот кој во изминатите години прерасна во административен, образовен и економски центар. Никола Тодоров, пак член на извршниот комитет на ВМРО ДПМН, синоќа оствари средба со граѓаните од Велес. Во разговорот со Велешани тој потенцираше дека нивната цел е да побараат поддршка од граѓаните за крај на политичката криза, за која Тодоров вели дека е наметната од страна на СДСМ и трае веќе предолго време. Ќе се обидеме да стигнеме до секој граѓанин, да отидеме во секое населено место, заради тоа што овој пат во прашање е стабилноста на државата. Граѓаните на Република Македонија, граѓаните на цела Македонија не сакаат повеќе да живеат во времења во кои што ќе имаме секојдневни дестабилизации, секојдневни шокови, кога ќе имаме напад врз институции, напад врз припадници на Министерството за внатрешни работи, обиди за девалвација на денарот, напади по македонскиот банкарски и монетарен систем. Граѓаните на Македонија сакаат стабилна држава, држава која што ќе се грижи и за националните интереси на македонскиот народ, но и држава која што ќе се грижи за економски напредок. Ќе побараме од граѓаните поддршка од најмалку 63 пратеника, поддршка за крај на кризата и поддршка која што ќе значи неможност на Зоран Заев да тргува со македонските национални интереси. Исто така ќе разговараме и за проектите, ќе разговараме за она што веќе сме го направиле, но и она што планираме да го преземеме како наши политики или како проекти во наредниот период за нови работни места, за нови фабрики,
за нови инвестиции, за покачување на пензии, за подобар животен стандард, за инвестиции во здравство, во образование, во инфраструктура, за сите реални проблеми кои што ги имаат граѓаните, за кои што ќе се потрудиме да понудиме решение во нашата програма. Лидерот на СДСМ Зоран Заев денеска беше во работна посета на Велес. Тој рече дека ќе работеле за тоа младите да не ја напуштаат државата. Што се однесува на прашањето за изборите, Заев вели дека на 11 декември избори ќе има. Лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев оствари работна посета на општина Велес. Целта на истата е средба со граѓаните, како и малите и средни предпријатија. Сликата во Велес е иста како во цела Македонија, истакна Заев во изјава за медиумите. Денеска е пазарен ден во Велеса, некои од дуќаните тешко и сефте може да направат, заради тоа што кога беа нашинците овде во текот на летото имаше и промет, имаше и движење финансиско. Сега кога замина почетокот на есента, навистина е тешко. Тешко се живее, фабриките се затворени, а и тие што работат примаат минимална плата, истакна Заев и додаде дека најголем проблем е тоа што ги нема младите. Велес е еден од градовите во која што имаме огромна миграција на наши пред се млади луѓе кои што заминуваат на секаде по белиот свет. Тоа време мора конечно да заврши. Најголемата болка на сите нас е нашите деца да останат овде. СДСМ, како што истакна Заев, има план за живот во Македонија, а конечна цел е парите да се вратат назад кон граѓаните. Целта ќе биде парите по сите основи да се вратат назад кон граѓаните. Поддршката ќе дојде директно кон стопанството, домашното стопанство, кон домашните фирми, со конечна цел да се подигнат платите, каде што се сега 10-12 илјади да стигнат просечни плати од 30 илјади денари. Презентирајќи дел од предизборната програма на СДСМ, Заев истакна дека во планот за Македонија, за младите кои ќе сакаат да отворат собствен бизнис, ќе обезбедат по 10.000 евра, како и ослободување на малите предпријатија од сите даноци во првите 3 години со цел да отворат нови работни места. На новинарско прашање околу поголемиот број на гласачи од дозволеното во изборната единица број 6, лидерот на СДСМ Зоран Заев вели дека ова не е проблем за кој што треба да се кубат коси, бидејќи со новото прочистување на избирачкиот список ќе се види за колкав процент е отстапувањето. Сега тоа е за 0,28%. Ние бевме многу активни во овој процес. Решение постоеше на два начина. Првиот начин во нашата активност во парламентот, а јавно истакнуваме, една изборна единица цела Македонија. Тогаш немате над 5% и под 5%. Кога ќе една изборна единица Република Македонија, тогаш ќе реше и овој проблем. Ниту една од владеачките партии тоа не го прифати. Одбива да разговарат на тоа. Второто решение го оставивме, вие сте владеачки партии, како вие ќе се договорите, ние карт бланш тоа ќе го прифатиме. И не успеа да се договорат на ова прашање. Секако процентот е 5,28 на 6-та изборна единица. Ке го видиме со делот на конечното објавување на избирачкиот список пред избори, што значи прочистувањето кое што се случи, дали тој процент се уште додржува да биде 0,28% повеќе од просечниот како што е дефиниран во правната регулатива во Македонија. Секако не е прашање на кое што треба да кубиме коси и да правиме паника, но убаво беше да го решиме. Треба владеачките партии да дадат одговор. Зошто не успеа да го надминат ова прашање кога од опозицијата има карт бланш, отворена поддршка какво и да е решението на овој проблем. Од ВМРО ДПМН со реакција на изјавата на Заев, Коџабашиев рече дека велешани паметот кој допринесе тие да ги загубат своите работни места. На изјавата на лидерот на СДСМ Зоран Заев, дадена при посетата во Велес, реагира од ВМРО ДПМН. Ѓорги Коџабашиев рече дека велешани се уште паметат кој со својата работа допринесе тие да ги загубат своите работни места. Во времето на СДСМ, бројот на невработени во Велес е достигна рекордната бројка од 16.912 лица. Тоа е доказ за каква економска политика може да говори аболицираниот лидер на СДСМ. Народот се сеќава и на уништувањето на фабриките Силара, Брако, Графичар, Велеспром, Интернационал, Трансвелес, ХИВ, градежното предпријатие Бетон, градежното предпријатие
Пелагонија и градежното предпријатие Младост. Паметот велеше дека кога бизнис кланот на Заеви влезе во фабриката Киро Кјучук, го запреа производството и со години се поигрува со судбината на вработените. Разликата од времето помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ е видлива, потенцираше Коџабашиев. Фабриките кои се затворија денес се отвараат. Индустријската групација БРГ инвестира во фабриката порцеланка за нејзино рестартирање и вработување на 1000 лица. Компанијата Евробрик инвестира во Киро Кјучук за рестартирање фабриката и обезбедување работа за 150 наши сограѓани. Новата инвестиција на СТС Текстилс за рестартирање на фабриката Нонча Камишова, односно Силара, и вработување на уште 1000 наши сограѓани. Коџабашиев вели дека Велешани на 11 декември референдумски ќе се спротивстават на деструктивната политика на СДСМ, затоа што Велешани, како што вели Коџабашиев, знаат да препознаат кој колку вреди и кој работи за нивно добро и затоа што е дојдено време да се стави крај на кризата. Заврши реконструкцијата на регионалниот пат Градско Росо-Мандриново. Во наредните денови започнува процесот за поставување на нова хоризонтална и вертикална сигнализација. Надлежните потенцираат дека подеднакво се води грижа за изградба на нови патишта, но и рехабилитација на веќе постоечките. Заврши реконструкцијата на регионалниот пат Градско Росо-Мандриново. 12 километарската делница веќе е послана со нов асфалт. Во наредните денови започнува процесот на поставување на нова хоризонтална и вертикална сигнализација. Потоа пак градежните машини се селат на делницата Росоман-Кавадарци. Ќе продолжиме во иднина да внимаваме на безбедноста на сообраќајот и затоа ја зголемивме програмата на Македонија пат прв пат во историјата на 22 милиони евра. Ние секоја година ќе ја зголемуваме оваа програма бидејќи се работи за одржување на патиштата. Мора да продолжиме со одржување на патиштата додека се градат нови експресни и нови автопатишта. Веќе ќе започнат активностиве за рехабилитација на најоштетените делови од патот од Кавадарци до Росоман. Значи, вредноста на таа инвестиција ќе изнесува околу 35 милиони денари, а ќе бидат рехабилитирани вкупно 5,5 километри од тој пат, така да очекуваме да во овој регион имаме една, како да кажам, по-безбедна и поудобна патна мрежа. Рехабилитацијата на оваа делница доаѓа по барање на жителите од овој регион. Сигурен сум дека ќе продолжи понатаму во делот на изградбата на решавање на инфраструктурните проблеми. Општина Росоман тука па се уклучува и со изградба на нови локални патишта и ќе продолжиме секако понатаму. Министерот Мисајловски денеска направи увити на градежните работи за изградба на новиот експресен пат од Градско до Прилеп. Во моментов се работи на пробивање на делницата. Околу 70% од трасата веќе е пробиен. Станува збор за една делница што веќе ја работиме, односно инвестиција од околу 31 милион евра. Се работи за патната врска од Градско до Прилеп, нов експресен пат кој ќе биде поделен во неколку етапи. Поголемата, исто така втора фаза веќе е започната, станува збор за соработка со Европската унија. Комплетната инвестиција со оваа делница ќе изнесува преку 70 милиони евра. Надлежните потенцираат дека подеднакво се води грижа за изградба на нови патишта, но и рехабилитација на веќе постоечките. Инвестициите во патната инфраструктура продолжуваат и понатаму. Во план е изградба и реконструкција на околу 230 километри регионална и патна инфраструктура во Македонија. Отворени денови на Агенцијата за вработување со работодавачи и баратели на работа. Целта е да се презентираат активните мерки и да се слушнат размислувањата и предлозите за подобрување на работењето на Центарот за вработување во Велес. Форум со работодавачи и инфосредби со невработени лица се одржа во работниот клуб на Центарот за вработување во Велес. Беа презентирани активните мерки и програми од оперативниот план, а исто така се слушнаа и размислувањата и предлозите на работодавачите со цел подобрување на работењето на Центарот за вработување. Работодавачите има своји забелешки, има своји идеи. Овде беа и представници од Централната служба на Агенцијата за вработување и сите тие предлози ќе бидат пренесени на повисоко ниво и се надевам ќе бидат и вклучени во оперативниот план кој што следува за 2017 година. Активните мерки се во рамки на проектот Македонија вработува 2. Проектот Македонија вработува 1 е искористен од 240 работодавачи, а вработени се 360 лица.
Додека со проектот Македонија вработува 2, за само 4 месеци се вработени 60 лица и искористене од 47 работодавачи. Центарот за јавно здравје Велес преку трибина ги едуцира учениците за правилниот начин на исхрана и за тоа кои се здравствените ризици од неправилната исхрана. Денеска со оваа тема има можност да се запознаат учениците од Основното општинско училиште Благој Кирков во Велес. Едукативна трибина на тема правилната исхрана на младите луѓе и здравствените ризици од неправилната исхрана, презентирана пред учениците од Општинското основно училиште Благој Кирков од Велес. Трибината е во организација на медицински тим од Центарот за јавно здравје, со цел да им се доближи на учениците здравиот начин на исхрана и здравиот стил на живење. Што е безбедна храна, што е здрава исхрана, што е здрав стил на живење. Можам да кажам дека децата беа навистина многу заинтересирани. Очигледно темата им беше и блиска, и позната, меѓутоа и малку занимлива за некои работи што може би прв пат ги слушна. Нездравиот начин на исхрана кај децата во голема мера се наметнува како последица од современиот начин на живење. Со денешното предавање јас мислам дека ја доловија целта на нашата теребина. Фактички да се одлучат што е здраво, што не е здраво. Може би они не беа свесни за опасностите од таа брза храна, што со себе носи, опасностите на безалкохолните пијалаци, што со себе носат и кои ризик го имаат. И мислам дека после ова би одбрале нешто поздраво, односно би смениле дел од нивната исхрана, нивниот начин на исхрана. Едукативната трибина продолжува и во останатите основни и средни училишта во Велес, вклучувајќи го и ученичкиот дом Лазар Лазаревски. Општинската организација на Црвен крст Кавадарци во соработка со секторот за превенција при Кавадаричката полициска станица организираше едукативна трибина со што се вклучи во одбележувањето на 18 октомври, Европскиот ден за борба против трговија со луѓе и легална миграција. 18 октомври се одбележува како Европски ден за борба против трговијата со луѓе и легалната миграција. По тој повод Општинската организација на Црвен крст од Кавадарци во соработка со секторот за превенција при Кавадаричката полициска станица организираше работилница за врсничка едукација на млади од основните училишта. Превентивното предавање имаше за цел да ја подигне свеста на младите, препознавање на начините преку кои младите можат да бидат вклучени во трговијата со луѓе и нивна самозаштита. 18 октомври е Европски ден на борба против трговијата со луѓе и на покана на Општинската организација на Црвен крст Кавадарци, заедно со полициска станица Кавадарци, денес ќе реализираме заедничка трибина на тема спречување на трговијата со луѓе. Целна група ни се ученици од 8 и 9 одделение од сите основни училишта, значи очекуваме некаде околу 40 на млади да ја проследат презентацијата и посебно некои видеоклипови за нивни врсници кои што во светот паднале во раците на трговците со луѓе. Каракулев апелираше до младите за сериозноста на проблемот на трговијата со луѓе, да се чуваат од лажни ветувања за брза заработка и навреме да ги препознаваат лицата кои се занимаваат со трговија со луѓе, да влијаат на нивните врсници доколку забележат дека некому му се заканува опасност да стане потенцијална жртва, независно дали станува збор за трудова или сексуална експлоатација. Кога сме кај трговијата со луѓе во светски рамки, можам да кажам дека околу 2,5 милиони луѓе се на годишно ниво предмет на трговија со луѓе, а од нив половината, околу 1.200.000 се деца. Токму и затоа денес целна група ни се децата, односно учениците од 8 и 9 одделение, кои што ќе проследат една презентација за тоа што е трговија со луѓе, поимот на трговија со луѓе, кои се причините од кои што самите тие може да се најдат во канџите на трговците со луѓе, појавни облици, фазите на трговијата со луѓе и на крај што е она што треба да го знаеме како превенција за да се заштитиме од трговците со луѓе. Настанот се организираше од страна на Црвениот крст и полицијата како членки на секретаријатот на Националната комисија за борба против трговија со луѓе. Свечена академија по повод 100 години од раѓањето на Димката Ангелов Габерот беше одржана вчера вечер во Кавадарци. Истата е во организација на Музеј галеријата. Деталите ги има колешката Мартина Митков.
По повод 100 години од раѓањето на револуционерот Димката Ангелов Габерот беше одржана свечена академија во организација на Музеј галеријата на град Кавадарци. Габерот е еден од великаните на народно-ослободителната борба и револуционерното движење во Тиквашијата од 1941 до 1945 година. Својот живот го посветил на револуционерната борба и загинал на неполни 27 години. За неговиот лик и дело пред присутните зборуваше историчарот Петре Камчевски. Во дневникот Страшо дал многу убав портрет за Димката, опишувајќи како младенец со исклучителен талент и интелигенција. Со диплома на учител, невработен, го прави својот прв јавен испад во 1936 година на плоштадот во Кавадарци, каде пред голема маса народ отворено и смело ја напаѓа експлоататорската политика на владата на Милан Стојадиновиќ, директно во лице на министерот за социјална политика и народно здравје Драгише Цветковиќ. Камчевски информираше дека Габерот целиот свој живот го посветил на револуцијата и на крајот го дал смело и одважно и својот живот. Токму неговата храброст и мистеријата околу неговото загинување направиле да биде легенда во Тиквешијата. Во рамките на свечената академија имаше и културно-уметничка програма. Актерите при Домот на културата Иван Мазов Климе реализираа кратка изведба. Настапија и пеачката група и Ангел Тотов при Сдруженијето на пензионери од Кавадарци, триото Ад Либидум и хоровите од основните училишта Димката Ангелов Габерот од Кавадарци и Ваташа. Денеска во медиотеката на библиотеката Гоце Делчев во Велес одржа промоција на ликот и делото на авторката Гордана Такец. Во своите дела Такец говори за својот животен пат и искуството. Промоција на ликот и делото на авторката Гордана Такец се одржа во медиотеката на градската библиотека Гоце Делчев во Велес. Смела, искрена и умерено дрска и вулгарна, во своите дела говори за својот животен пат и долгогодишното искуство. На 65 години сериозно се впушта во овие води и ја објавува автобиографската Креветот мој триумф. Се осмелив да го напишам за прв пат пред 25 години точно и го промовирав првиот мој автобиографски роман Креветот како триумф. После следуваа многу брзо, по неколку месеци дојде Будење, по неколку месеци дојде првиот еротски роман на овие простори, 7 минути страст и така натаму, значи за 2 години и некој месец, вкупно 11 романи отпечатени и промовирани на повеќе места низ државава, а во подготовка се нови 4. За Гордана Николовска предизвика да се зборува за една ваква енергична личност полна со инспирација. Велешката читателска публика отблиску се запозна со незините дела. Автор е на 14 романи, 7 збирки поезија, 19 научни труда. И сите тие ги има напишано во временски период од 23 месеци. Значи, првиот роман го напишува на 65 години и потоа не престанува да пишува. Еден роман е во ракопис, Светот е жеден за љубов, тоа е најновиот роман кој што ќе биде за кратко време исто така испромовиран. Мене ми е чест и задоволство да бидам промотор на една ваква комплексна промоција, еден портрет. Гордана Такец и понатаму пишува: Светот е жеден за љубов е следниот роман кој ќе биде издаден, а во најава се уште 4 нови дела кои ќе бидат издадени до крајот на годинава. Вечерва во период од 21 до 22 часот привремено ќе биде затворена делницата Демир Капија, Гевгелија кај тунелот на државниот пат А1. Делницата ќе биде затворена за сите категории возила поради извршување активности за изградба на јавен пат за времена инспекција за безбедност на патиштата и инспекција на тунел Демир Капија. Во продолжение за останатите вести од земјава. Повеќе од половина од годишниот род на преспанското јаболко е собран и доколку послужат временските услови до крајот на месецов или почетокот на идниот, овоштарите очекуваат бербата целосно да заврши. Годинава не им се погодија ниту времето, ниту пласманот. Од пролетните мразови настрадаа скоро 2700 хектари,
а родот беше преполовен. Од просечните 125.000 годинава се очекува да се наберат најмногу 50.000 тони. Од почетокот од бербата, овоштарите се во неизвестност каков ќе биде и пласманот и цената, бидејќи се уште нема доволно заинтересирани трговци за откуп на јаболкото. Малиот број на откупувачите нудат од 10 до 12 динари за килограм ајдарет, а за црвениот и златниот делишец по 18 и 15 динари. Овоштарите се надеваат дека за 5 до 10 дена ќе им се смени среќата и ќе има поголема побарувачка на јаболкото, особено за извоз, а со тоа и поголема цена за килограм. На домашниот пазар, потрошувачката на јаболка е многу мала, изнесува од 25 до 30% од вкупното производство, додека извозот достигнува печалба од скоро 15 милиони евра годишно. Македонски ајвар, лутеница макало, полнете гамби со сирење и други конзервирани производи од овошје и зеленчук, произведени во Македонија, се дел од палетата прехранбени производи, што се презентираат на годинештото издание на сајамот СИјАЛ во Париз. Учеството на македонските производители го организираше Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство со финансиски средства обезбедени од владата на Република Македонија преку годишните програми за финансиска подршка на земјоделството и руралниот развој. Во организацијата на настапот на СИјАЛ активно се вклучија и Министерството за надворешни работи и Агенцијата за странски инвестиции и промоција на извозот преку македонскиот амбасадор во Париз, Габриел Атанасов, и економскиот промотор Игор Николов. Самот ќе трае до четврток, а на него своите производи ги промовираат над 7.000 изложувачи од 104 држави. Покрај традиционалните прехранбени производи кои се произведуваат на ист начин и по ист рецепт, кој се пренесувал од генерација на генерација, големо внимание се посветува и на храната произведена со иновирани технологии. Мексикански федерален судија специјализиран за случаи поврзани со трговија со друга беше убиен синоќа во Мексико. Градските власти на Анкара синоќа воведоа забрана за одржување на јавни собири и манифестации во градот. Вести од светот. Забрана за одржување на јавни собири и манифестации во градот поради стравување дека тие би можеле да бидат цел на терористички напади, воведоа градските власти на Анкара. До 30 ноември 2016 се забрануваат сите собери и манифестации на јавни места, како што се булевари, плоштади, улици и паркови, стои во соопштението објавено на веб страницата на градската управа. Одлуката за забраната за јавните собири е прогласена врз основа на одредбите од решението за воведување на вонредна состојба во земјата, донесена од страна на турските власти по обидот за воен преврат од 20 јули годинава, која на 11 овој месец беше продолжена за уште 3 месеци. Мексиканскиот федерален судија за случаи поврзани со трговија на дрога Висенте Антонио Бермудас убиен е синоќа во Мексико. 37-годишниот судија бил прострелан во пределот на главата додека излегувал од својот дом во близина на градот Метепак. Починал во возилото на брзата помош на пат кон болница. Председателот Енрике Пења Нието изјавил во телевизиско обраќање дека му наредил на главниот обвинител да го истражи случајот. Бермудас од март се занимавал со федерални дела за трговија со дрога во Мексико. Тој разгледувал неколку жалби поднесени од адвокати на шефот на картелот Синалоа, Хоакин Ел Чапо Гусман, и на Мигел Тревино, поранешен шеф на картелот Сетас. Времето денеска претежно облачно и свежо. Максималната температура достигнува до 19 степен и во наредните денови не очекува слично време со можност за појава на локални врнежи од дожд. Да ги погледнеме деталите.
Со информацијата за времето го завршуваме дневникот. Пријатно!